кој го укина 2017 рурален доктор. Значи, зашто не прифаќаат младите луѓе да работат во руралните средини? Се даваше еден стимул, во тогашниот период беше околу 70.000 денари, 2014, 15, на рурални доктори, имал, немал пациенти. Ти ги зимаш месечно тие пари, со тие пари ги покриваш трошоците и ти останува некоја минимална плата. И плюс зимаш од пациенти. Бидејќи, зашто ги немаме тие матични доктори, ќе отидат во некоја рурална средина, немаме ние таму жители. Немаме толкав број на пациенти, знаете, за да биде економски бенефит, за да може да работи добро, матичниот доктор треба да има најмалку 1000 пациенти. А во тој период, во тие предели, не може да ги направи толкав број на пациенти, а он треба да живее од тие пациенти, а од друга страна треба да плаќа здравствено, пензиско осигурување. Значи, потребно е за да се направат тие, за да се оспособат.